работам на оваа проблематика од 2019 година. Не е ништо вонземјански да се реши проблемот, тој е решен из цела Европа на многу едноставен начин. Прво и основно, апелирам до владата и до парламентот да ги изгласат измените изборниот законник за воведување на комунална полиција со која што јас како градоначелник би имал можност да контролирам, едноставно да ја блокирам таа депонија. Да таа депонија повеќе не постои. Мора да се заштити и да се најде начин на дислокација кој што би бил моментален, значи на друго место во општина Струга. Сега, како оди планот? Еве ќе ви кажам многу едноставно. Општина Струга ќе изгради пунктови за откуп на пластика, значи на пластични шишиња и лименки кои би се откупувале по пазарна вредност од 5 до 15 денари. Значи тоа е повратна средства за самите граѓани. Од друга страна, стаклото знаете дека е поевтино, тоа е некаде рентабилно околу 2 до 5 денари. Цел отпад, значи се работи за пластика, за стакло и за биоматеријали, ќе бидат извезувани затоа што веќе имам контакти со Баварија и со Австрија. Фирми кои што за нас, значи ние ќе го експортираме отпадот кај нив, тие ќе го преработуваат, со тоа ни се овозможува едноставно капацитетот на депонијата да се намали и да најдеме начин како да го решиме проблемот со градежниот шут. Повратот на средства ќе ни овозможи изградба на фабрика. Затоа ви кажав, веќе сум во комуникација и претходно бев со Индустрии Верке Базел. Тие на сред град имаат фабрика за преработка на отпад. И од таа фабрика се произведува топлинска енергија. Токму тоа кажувам дека ќе го направам за Струга. И со таа топлинска енергија ќе се загреваат училиштата и сите јавни објекти на општина Струга. И автоматски се намалува буџетот, значи парите кои што граѓаните ги даваат, односно општината ги дава за нафта и сегашните системи кои што се користат за грејење. Тоа се однесува на пример за училиштата, го ги спомнам, сите се на нафта. Многу едноставно е начинот, сум разговарал со инженери кои што викаат дека за многу мала инвестиција сите училишта би се префрлиле на газ и на фотоволтаици, кои што со помогнати со европски фондови би го решиле проблемот со сметките на струја. Ние имаме дотација од 9,5 милиони евра и сегашниот градоначелник се чуди како, јас се чудам, како е можно со толку пари да не може да го решат проблемот со 12 училишта централни и 24 локални училишта. Но тоа е друг проблем, може да разговараме понатаму.